Добро, дали е левичарство, ќе висите заедно, извинете. И што со И тоа е левичарство. Ама добро, значи ајде да ја разглобиме на основни работи ситуацијата, значи ми коментирате изјава на претседателот на Левица Димитар Апасиев. Не. Тоа е начин на комуникација со аудиториумот и на тој, дали е левичарство? Па зошто да не е левичарство? Мислам, тоа е едноставно, тоа е провокативен натпис, кој е толку провокативен натпис, ништо повеќе. Левичарство некако подразбира повеќе демократија, повеќе слобода, повеќе за народот, граѓаните, а не да ги бесите, ќе висите заедно. Не, левичарство и ќе висите заедно, не ми одат во иста реченица. Значи, вака, тоа е само изблик на, вака ќе ви кажам нешто. Ние сакаме да ја артикулираме агонијата на граѓаните во ово општество и на моменти таа агонија може да се артикулира и дрско, и да се артикулира можеби надвор од нормите на тоа што јавноста смета дека е културно или не е културно, ама сето тоа е во рамките на изблик на една реалност, а тоа е реалноста на агонијата во општеството. И ако некому му пречи тоа што ние излегуваме од општествените норми, тоа е во ред. Јас, ако некого сум навредил со Значи, некоја да не ви норма, веруваат во све што кажувате, бидејќи некогаш кажувате и Не, изблици попаметни се луѓето од толку црно-бело да размислуваат. Мислам дека можеме да процениме Треба дека да проценат кога сте ситуациите искрени и реални, кога кажувате Не, флоскули за пиар. Да, кога е, не, кога е нешто релевантно или не е релевантно, значи, Значи, Левица кажува нерелевантни и релевантни. Лозунг, како сите, лозунг, ќе висите заедно. Не треба да сте исти.